Ново дрвце за поубава шума и позелена околина. Граѓаните, учениците, војската, како и вработените од македонски шуми во нова акција за пошумување. Под мотото Засади дрво, засадија својата иднина, повеќе од 60.000 дрвја беа засадени на местноста вика на Шишмановац во близина на Тетовско Рогачево и на локации во општина Барвеница. Во акцијата за позелена Македонија учество зедоа и представници од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Значи продолжува акцијата Ден на дрвото. Ова година ќе се садат во 2014 година 4,5 милиони дрвца во површина од 1100 хектари. Претежно акцент е ставен ова година во урбаните средини и кон граничните премини со Република Албанија и Република Косово. Значи со Република Албанија во граничните премини Чафасан, Свети Наум, кон Преспа граничниот премин во Дебар на Блато и делот овде како Јажинце. Значи по анализите што ги имаме од Државниот инспекторат за шумарство и ловство се очекува негде да биде, значи зафатеноста околу 50% на дрвцата, што е добар резултат. Инаку целта на акцијата и на сите овие луѓе што се тука и по сите други точки, значи во 30 општини тоа ќе се направи. Значи во 97 локалитети целта е секој еден да засади, било да е дете, значи омладинец, стар, млад, значи машко, женско, сите да садат, за да со тоа засадат љубов кон природата, што значи дека и понатаму сите тие, значи да и да се пази природата, односно шумите кои што се воедно и белите дробови на населените места, поготово во овој период кога имаме ете и загадување, значи во урбаните средини. Каква е успешност од ланската акција? Успеа ли дрвцата кои што лани беа засадени, па и изминатите години? Да, да, ние сме задоволни, меѓутоа некаде зависи и од местата, значи какви се, значи колку се држи влагата. Ние секој пат, значи се сади на есен и на пролет кога има влажност. Меѓутоа ние може да кажеме дека сме задоволни, кажава и преска, значи 50% е задоволувачки, што е процентуално добро, значи за пошумувањето. И која е вашата порака до младите кои што ете се најголем број учесници во овие акции? Значи претежно младите, децата се тие кои што треба да засадат, значи таква е тако таков е, значи теркот, односно името само засадија својата иднина, за да секој еден сади и се пошумува. Ние сме држава, значи која што имаме вегетација, имаме шуми. Меѓутоа, од друга страна имаме и сеча, значи и по тоа што е планирано и по тоа што ние се бориме, значи преку шумската полиција, преку МВР, преку институциите, јавното претпријатие Македонски шуми. Но целта на засадувањето ова година е дека тука ќе бидат вклучени и вработени од МВР, од Царинската управа, кои што се пограничните премини, за да исто тие и тоа го паза, значи во иднина, тоа што го садиле сами. Значи таа би била пораката. На Шишмановац засадени беа садници со црн бор и чемпрес. Садниците ги обезбедија и површината предходно ја подготвија вработените од Тетовска подружница на Македонски шуми. Се наоѓаме на место Шишмановац, катастарска општина Рогачево. Оваа локација е одбрана као погодна за пошумување. Ќе се пошумат 6.000 садници од црнбор и чемпрес на 15 хектари површина. Годинава имаме идеални услови за пошумување. После овие обилни врнежи, би рекол и дека и скандинавски услови имаме. Успешноста би требала да биде и повише од 50%, која се очекува и е задоволителна. Како се врши изборот на локации кои што ќе се пошумуваат? Зошто е избрана докму оваа локација? Оваа локација е избрана од повише причини. Од место положбата према граничните премини, блиску е до пат. Вашата порака до младите? Мојата порака е секогаш да искочат масовно како и сега и секоја година да пошумиме све повише садници.
Полни со работен илан беа присутните на акцијата. Ученици од сите општини наизменично цело предплодне организирано со автобуси пристигнуваа на одредените локации. Денеска засадувате дрво. Што мислите за тоа? Дали досега сте засадувале? Па да, ние досега сме засадувале дрвја. И дали следните години ќе учествуваш во овие акции? Да, ќе учествувам. Што ќе им порачаш на своите врсници? Дали тие да земат учество да засадат дрва или пак треба да се оштетуваат дрвата? Што мислиш? Јас мислам дека треба колку повеќе да засадуваме, толку е убаво, затоа што ако засадиме, тогаш засадуваме за нас и засадуваме за наше добро и тогаш ќе имаме свеж воздух и ќе биде подобро за нас. Дали ти си дел од оваа акција? Да, јас сум дел од оваа акција. Сметам дека треба да засадуваме повеќе дрвја за да бидеме среќни ние и да имаме чист воздух. Заедно со другите на Шишмановац, дрвце засади и државниот секретар во Министерството за култура Биджахудин Шехапи. Еве, јас сум почестен денеска што присуствувам на оваа акција. Значи, повеќе од 10 години владата ја спроведува оваа акција и верувајте дека ова е една убава можност и за нас функционери и за граѓаните да придонесуваме за зајакнување на свеста за животна средина од една страна, за зајакнување на свеста за подобра природа, за почиста природа и се разбира да се разубават сите овие ридови, овие краишта каде што немаме вегетација, каде што немаме дрвја. Од друга страна, еве со градоначалникот исто така и со државниот од Министерството за земјоделство, денеска ние сме одредени да присуствуваме овде на ова акција на што спроведува владата и верувам дека ова ќе продолжи. И денеска заиста навистина сме многу горди што учествуваме директно на терен во оваа акција и исто така потврдуваме дека со сите министерства и со сите дејности на владата, култура, земјоделие па и други, тука сме заради природата, заради подобар живот и заради еден подобар живот. Градоначалникот на Општина Егуновце Тони Козевски, како по традиција учесник во акцијата за пошумување, смета дека садењето на дрвја е добар потек во насока на поубава и почиста животна средина. Владата на Република Македонија веќе десетина години спроведува оваква акција и редовно Општина Егуновце зема учество во оваа акција со сите свои ресурси, почнувајќи од мене, општинската администрација, училиштата, јавното претпријатие и сите оние ресурси што ги имаме за да помогнеме во оваа акција. Мислам дека оваа акција е заседување на живот, не само на дрвца како символика, бидејќи вложувањето во животната средина треба да биде секојдневно, односно секогаш кога може да се вложува во животната средина, односно во растенијата, бидејќи сите се соочуваме со проблеми на загаден воздух, на проблеми со индустријски капацитети и сето ова е само мал допринос на вистина да имаме поздрав, почист воздух и услови за подобар живот на секој од нас. Ова е навистина прекрасна акција, бидејќи во многу ридови низ Република Македонија, каде што воопшто до сега немало вегетација, со засадување на дрвца се надеваме дека поголем број од нив ќе бидат, ќе се фатат и очекуваме дека со оваа акција навистина, знаејќи дека секоја година Македонија е подложна и на пожари, и на опустошување на шумите, барем до некаде ќе се ублажи таа состојба и со оваа акција по десетина години веќе на овие ридишта ќе имаме навистина шума која ќе се гордееме дека ние сме биле учесници во оваа акција. На денешната акција сите учесници почувствуваа дека прават нешто значајно за себе, за околината, но и за идните генерации.